Во пресрет на новогодишните и божиќните празници, Основното училиште Доктор Владимир Полежиновски од Кичево традиционално организираше новогодишен хепенинг и новогодишна претстава. Учениците од сите одделенија пред присутните гости приредија богата новогодишна приредба, а директорката на училиштето не го криеше задоволството што и оваа година продолжува оваа традиција. Во пресрет на новогодишните празници, денес во нашето училиште, како и сите години уназад, традиционално се изведува новогодишна забава, односно имаме новогодишна приредба во која учествуваат учениците од прво до девето одделение со различни точки. Вториот дел од денешниот настан е новогодишниот хепенинг. На овој новогодишен хепенинг учествуваат со своји изработени производи во вид на храна или новогодишни поклони, како родителите, така и вработените заедно со учениците. Големиот број на штандови на новогодишниот хепенинг беа преполни со детски изработки, уметнички дела и ракотворби изработени од вредните раце на учениците, а тука беа и вкусните традиционални јадења изработени од родителите и наставниците. Креативноста и овој пат дојде до полн израз. Сите изработки и јадења на свој начин асоцираа на новогодишните празници. Денешниов хепенинг се подготвува неколку дена, приредбата веќе подолг период се организира. Хепенингот е благодарение на родителите организиран, значи најголемо учество имаат тие. Повеќе од одделенска настава, оваа година пројавија желба и учениците од погорните одделенија и тие исто така се вклучија, односно нивните родители со домашни изработки, новогодишни украси. Двата настани предизвикаа голем интерес кај учениците, родителите и жителите на Кичево, кои масовно го посетија хепенингот и буквално немаше посетител да го напушти училиштето без да купи одреден производ. Ваквите настани, наставниците и родителите секогаш ги поддржуваат, остварувајќи преку нив и поблиска соработка за унапредување на наставно-воспитниот процес.